Драги сограѓани, денес сме пред подрачното одделение на Државната изборна комисија во општина Штип, каде се потпишуваме на иницијативата на Граѓанското здружение Аман за собирање на 10.000 потписи за измени на Законот за енергетика, враќање на евтината дневна тарифа за струја и укинување на правилникот за топлинска енергија на Топлификација. Целосно се согласуваме со барањата на оваа граѓанска иницијатива, која се противи на самоволието и партиските одлуки на Регулаторната комисија за енергетика. Одлуки кои одат директно на штета на граѓаните, а во корист на државата и на енергетските монополи. Дел од овие одлуки Регулаторната комисија ги донесе на 1 август во пресрет на празникот Илинден, кога поголем дел од граѓаните се на одмор или празнувања, скришно, на крајно нетранспарентен начин. Поради тоа, ги повикуваме сите граѓани кои се чувствуваат изиграни од одлуката на Регулаторната комисија масовно да излезат и да го дадат својот потпис на граѓанската иницијатива Аман, со што спорните одлуки на комисијата ќе се најдат на повторно разгледување пред пратениците во Собранието на Република Македонија.